Значи, 11 години состојбите во судството само се влошуваат. Нереално е да очекуваме дека нешто ќе се случи значено во рокот една година, две или три. Значи, три години е некој период во кој што може би ќе почнат да се чувствуваат промените. Ако сме оптимисти или реално, ако гледаме значи, на по мене, јас повеќе очекувам дека промените ќе се случат само иницијативно и тоа од страна на оние судии кои што досега од X причини, дали притиснати, дали уценети, дали на било кој друг начин натерани, служеле на определена власт или не се извршувале совесно својата судска функција. Очекувате одеднаш да почнат да работат совесно знаете или да како? Се повлечат од позиција? На некој начин да откажат послушност. Ете, тоа е барем еден мал чекор напред. Очекувам реално да ги согледа доказите во една постапка, да се охребрат, да донесат една одлука која што ќе биде заснована на закон, а не на телефонско јавување, како што рече колега.